Придонесот на кривополанечките основци во разубавувањето на градот и сопственото окружување во пресрет на годинешната пролетна акција Македонија земја на цвеќето, земја на розата се чини е најзабележителен. Учениците со помош на наставниците секогаш на креативен и несекојдневен начин ги представуваат и реализираат своите идеи. Така и во пресрет на Денот на розата. Вредните детски рачиња ги модулирале хартиените ливчиња во совршени цветови, обоени во сите бои на виножитото, боите на пролетта и радоста. Третоодделенците од Илинден го навестија доаѓањето на пролетта со оставање траен белег од отпечатоците на своите дланки врз големото стебло роза нацртано на хамер. Општинско основно училиште Илинден, Крива Паланка, традиционално и оваа година малку во поинаков стил и ќе го одбележи доаѓањето на пролета, кој што предвестник за некои побави нешта во текот на оваа година. Учениците од трето одделение направија една активност која што вие снимивте пред малку. Може само да видите дека самите ученици е тоа нивна сопствена изработка, каде што на хамер хартија е пуштена на гранка од рози, разгранета и секое дете има ставено одисокот од раката за да може во идните генерации да памтат за нив. На 21 март ќе сади 15 рози, од кои што 11 рози ќе се садат во нашето училиште и по 2 рози ќе оди во подрачните училишта село Мождивњак и село Конопница. Директорот Оливер Дејановски рече дека оваа активност е почеток на празнувањето на пролетните мигови, а продолжува со изложбената аукција и изработки од учениците, која ќе се одржи на 21 март петок, денот кога и ќе бидат засадени розите во дворот на училиштето. Оваа година ќе имаме аукција во петокот, значи на 21.3, кој што ќе биде аукцијата ќе биде изложена во нашиот хол, бидејќи условите ни дозволува тоа. Така да од собраните средства од аукцијата ќе се купат рози и ќе се насадат според бројот, односно според финансите кои што се соберени. Така дечињата ќе дадат уште еднаш свој придонес кон разубавувањето на своите училишта. Овие училишта постојат за децата и тие од година на година го чувствуваат како сопствен дом нашето училиште, така да придонесите се големи и верувам дека наредната година ќе биде уште поголема од оваа година. На изложбата ќе бидат поставени креациите на сите ученици од Илинден, од централното и подрачните училишта од село Мождивњак и село Конопница. Дечињата чии оригами и вистински уметнички творби ќе бидат презентирани на аукцијата, со која се предвидува да бидат собрани средства за дополнителен број цвеќиња кои ќе го красат училиштето, очекуваат нивните родители, роднини, но и соседите од Илинден да присуствуваат на продажбата и да донираат средства за откупување на цветчињата од дечињата. Токму на овој начин, со оставање отпечаток на дрвото на розите, учениците од основното општинско училиште Илинден го оставија својот печат на оваа голема роза, направена во името на Денот на розите и Денот на пролета.